Вкупно 19 млади лица од југоистокот беа дел од кампот за претприемништво и иновации што се одржа во Дојран, каде во соработка со докажани и реномирани професори, претприемачи и експерти стекна нови знаења и искуства, но и ги подобрија своите претприемачки вештини. Кампот беше дел од проектот Бизнис екосистем како интегриран систем финансиран од Европската Унија, а кој го имплементира Центарот за развој на Југоисточниот плански регион. Добиваме доста знаење, поготово за отварање или за реализирање на некои нови бизниси и проекти, како да правиме, пример, бизнис план, како да објасниме се во истиот, како да излеземе пред инвеститори, како да одговориме на некои нивни прашања, финансии, каде ќе биде, што ќе биде. Од кампот најмногу ми се допадна тоа што имав можност лично, персонално да и ван наставата да разговарам со сите професори, плюс да соберам и од таму додатно искуство. Главна цел ми беше да научам маркетинг, да видам каков бизнис има, да се дружам. Главна цел ми беше да се дружам. Но кога стигнав овде, самите професори, самите организатори ме мотивираа да студирам и понатаму и дефинитивно, ако има прилика повторно да се приклучам на нешто вакво, организирано од исти организатори. Кампот се реализираше во соработка со веќе докажани претприемачи, но и професори, од каде тврдат дека се потребни вакви средби на младите за да може да добиваат идеи, но и реално да се видат со какви проблеми се соочуваат претприемачите во реалниот сектор. Сметам дека ваквите кампови претставуваат едно прекрасно надополнување и помош за формалното образование, кој што им овозможува на младите идни претприемачи да се стекнат со некои нови вештини, кои што можеби формалното образование не може да им ги понуди или не во таков обем или квалитет. И затоа ваквите кампови се прекрасна можност за младите претприемачи да ги развијат своите неопходни вештини и успешно да влезат во бизнисот. Исто така би сакала да кажам дека овие кампови овозможуваат учење преку игра, учење од вистински приказни, од мотивирачки говори и луѓе кои навистина со голем ентузијазам влегле во деловниот свет и можат успешно и на еден непосреден начин да ја споделат со младите идни претприемачи својата приказна, својата успешна приказна, да зборуваат за својот пат, за своите препреки на кои што наишле и како ги надминале. Кампот за претприемништво и иновации за млади траеше цела недела, а беше организиран во рамките на проектот Бизнис екосистем како интегриран систем финансиран од Европската Унија и националните фондови на земјите учеснички преку Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка меѓу Грција и Македонија.